Не постои универзална дефиниција за хибридната војна. Тоа е теорија на воена стратегија во која се користи политичко војување и ги спојува конвенционалното и неконвенционалното војување. Хибридното војување вклучува сајбер напади и различни облици на влијание, ширење дезинформации и пропаганда, шпионажа и субверзивно действување. Во хибридното војување спаѓаат и комбинација од методи и тактики што се спроведуваат преку дипломатијата, политиката и економијата. Во хибридно војување спаѓа и финансирањето на екстремистички или терористички групи. Субверзивните и терористичките акции, неселективното насилство и криминалните активности имаат цел во држава што е под хибриден напад да внесат психоза и хаос.